Во општина Македонска Каменица интензивно се градат два локални патни правци. Средствата од 260.000 евра се грант кој ги доби општината од фондовите на Европската Унија. Градоначалникот на Македонска Каменица Дарко Митевски вели дека со подобрувањето на временските услови почна градежната сезона во општината. Тоа е локалниот пат во село Саса до Саравска Маала и локалниот пат во село Моштица до Перчачка Маала. Земјените работи се целосно завршени, се работи на фазата одводнување на локалниот пат до Перчачка Маала, по што ќе следи тампонирање и асфалтирање, додека локалниот пат во село Саса до Саравска Маала е во понапредна фаза. Таму се завршени целосно земјените работи и до крајот на месецот очекуваме да веќе да започне фазата на асфалтирање. Митевски истакна дека во моментов се работи и на изградба на пат од селото Саса до Мечкарска Маала и на локалните патни правци во селата Дулица и Цера. Паралелно со тоа, во месец април ќе започнеме со имплементација на еден проект кој што ќе значи пристапни патишта во селските средини, онаму каде што имаше барање од граѓаните на селските средини. Со тоа практично сите локални патишта кои што беа ставени во програмата во 2013 година ќе бидат целосно завршени. Градоначалникот на општина Македонска Каменица забележа дека средствата кои ги добиваат како грант за изградба на локални патишта се од големо значење, со цел да се обезбеди патна инфраструктура до секое населено место. Со изградена инфраструктура до руралните подрачја се овозможува и нормален и современ начин на живеење на населението.